Што чуден народ сме. Само ние снимаме реклами да се уништат ендемските видови. Во цел свет ендемските видови се трудат да се заштитат. Ние снимивме рекламен спот. Wow, man, to here today. Да се уништат ендемските, тоа е исто како да снимиме реклама да се уништи охридска пастрмка. Као зашто да се уништи? Многу моче у водата. Или битолска молика да се исече. Зашто? Многу шушка. Многу шушка, не се трпи, а шум има во, брум има во Битола. Само ни, ама и тоа не помогна. Не се искоренува така тоа наше исконско, тоа наше ендемско, тој ендемски вид. Туризмот сега е подобар во Македонија. Да, доаѓаат туристи од странство, се доаѓаат тоа да го видат, тој ендемски туризам да го видат. Влага од аеродром, так, во такси, таксистот одма два шамари му врзва. Футиш. Два шамари му врзва, па му се дере цел пат. Па мора да не го расипе концептот. Оди во Охрид. Во Охрид нема никој купено бојлер више во Охрид. Па, зар да отиде туристот дома разочаран? Да каже: „Еј, ова врска нема, ова маркетиншки трик. Луѓето баш се фини во Охрид. Она баш се фини.“ Значи, мора да играат улогата. И не само ендемски туризам, ние имаме и ендемски турист. Па кој друг турист иде по плажа во Грчка, од Турција таму и по Хрватска и се дере, бе? Освен нашиот. Ивицо! Стефане! Искаче од вода! Искаче, уста џигер си ги направија! Кој друг турист иде по плажа така да се дере? Ендемски туристи се нашите. Ивицо! Искаче од вода, ќе ти е... Ај, знаеш ти! Пошто сите се наши околу. Наш туриста станува у 5 сабајле, иде на плажа, зафаќа 16 лежаљки. За него, за поколенија, за внуци, за сите. По една. Мора да зафати. После иде на доручек. На шведска маса доручек. Е, се фрли на тањирите таму. Се фрли на доручек, мислиш, зимница прави. Келнер, да не имаш салицил винобран, молим те, ќе ми треба нешто. Шведска маса, он се обезбедува како норвешка. Сите не се ни бањаат нашите туристи. Застанете си, ако видите во вода, до тука вода, со завиткани, ево вака, завиткани мајци, тројца застанале со грб накај морето, наши се. Прават муабет за политика. Абе, све знаат. Разузнавачка служба. Влашка разузнавачка служба. Циција. А све знаат. Сите стојат на граница у колите, работат колите, работи клима, само нашиот доаѓа до гужвата, одма излегува од колата. Па ја турка после. Само наш стар ендемски вид турист може да издржи на апсолвентска толку дена, бе. 18 дена. 18 дена, шест ноќевања. Ќе стигне у Париз со лед лампа, со штемајс не може да ги извади кондурите. Се кај нас ендемско, тоа треба да се зачува. Ендемски вид експерти, све знаат, никој не е вработен од нив. У све се разбираат, спорт, политика, географија, енергетско стопанство, све знаат. Само кај нас, а не вработен. Трета средно има завршено. Ами тоа е ендемски вид, тоа треба да се зачува, тоа треба да се продава. И замислете, денеска, драги мои, ќе снимиме нов спот, еден нов ендемски вид. Камера. Wow, mate, here we are with new endemic species, new episode. Today we are looking for. Денеска бараме нов вид. Ендемски вид политичар. Треба да го намамиме. Ова време обично, wow, mate! Ова време обично е во кафана. Но ние треба да го намамиме. Уху! Значи помага ако сте овца. Се лепи многу на овци, значи треба да блеете. Еве го повикот. Имитирајте овца. Wow, mate! Ба! Ба! Woohoo! Here we do the endemic spices, mate! Ендемски вид политичар. Но тој нема да дојде, треба да го намамиме, треба да ставиме мамец. Еве го мамецот. Гледајте сега. Гледајте како е хипнотизиран. Гледајте. Неговото латинско име, политикус без потпис пропалис. Woohoo! Mate, what we have today? This extraordinary feeling we have today! You see? Woo! Шт! Тој, гледајте како има заматен вид. Тој не ги гледа работите баш јасно. Да, тој обично се сретнува сам, но тежне е да се приклучи на група која што не е поголема од 123 члена. Mate, what a swollen face, what the... Да, тој се среќава во градските средини и тоа, во, гледајте, но потекнува од селските рурални средини. Mate! Вау! Што имаме тука, гледајте, драги мои? Па тој нема рбет! Па тој нема рбет, тој е безрбетник! Гледајте, а доколку рбетот му се оформи, групата го исфрла надвор на улица. И може многу често сега во последните периоди да се сретне како шета по улицата, како изгубен. Разбирате? Значи, ево, значи тој се сретнува во центар, Водно, Идризово и на Вести. Може да ме казни. Видете. Woohoo! What about this? Тој колку има развиен граден кош. Гледајте. Тој му е за удирање во гради. Тој е јајчар. Видете сега. Ја. Ја, ја. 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 Тој е јајчар. Ја. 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 What a sort of feeling, mate! Гледајте колку има развиен врат. Сам си ја брка работата. Многу јакна вилица, разбирате? Да, тоа е многу јакна вилица. Вау, man! Видете неговата кожа. Таа е неутрална, мазна кожа, негувана. Неутрална кожа. Ја, но, ја. А гледајте сега. Ја, ја! Гледајте како се плаши, тој избегнува директни дуели со своите противници. Мајко е стоја, фело, ако да! Гледајте како има нежна, негувана кожа. Неговата кожа сега е неутрална, но тој неговата кожа ја менува во зависност од средината. Многу лесно може да се обои. Мајт! Да, да, тој многу лесно се дресира. Па видете, видете образ. Џон! Мајт, мене стварно финиш, мајт! Видете, тој многу добро лови. Најчесто лови овци. Но ако тој е загрозен и е во опасна ситуација, тој може да јаде и живи луѓе. Аха, да, видете сега како го привлекува пленот во своето стадо. Гледајте, во својата група, гледајте сега. Вау, ги гледаме неговите ловечки способности. Вау, меч, е, шо? Видовте? Да, гледајте сега, гледајте сега, неговите ловечки способности. Гледајте. episodes of New Endemic Spices. Гледате, тој лови, неговите резерви ги сочувува многу далеку од своето место на живеалиште, понекогаш дури и на острови. Да. Кој вика? You might. Да. И тој, неговите природни непријатели се холестерол, горушица, да, мандат. И негов природен непријател е меморијата. Има слабо памтење, заборави каде. Заборава каде викал ја, ја, ја. Да. А кога ќе падне меморијата, паѓа неговиот имунитет. Неговиот имунитет. Затоа странските ловци го ловат и неговата кожа е на висока цена. Затоа да го зачуваме и да му дадеме доживотна пензија. Мај, так што е на тебе, Краловски? We'll be back next week with new episodes of Endemic Spices. Here we are.